На закажаната аукција во париската филијала на Сотбис продаден е последниот Широн со W16 мотор. Очекувањата дека сумата ќе достигне вртоглава вредност се исполнети. Уникатниот профиле на наддавањето се продаде за неполни 10 милиони евра, поточно за 9 792 500 евра. Кога на оваа сума ќе се додаде данокот, се добива сума поголема од 12 милиони евра. Сопственикот сакаше да остане анонимен, а е задоволен што успеа да стане сопственик на Бугати Широн профиле. Инаку, продадениот профиле е последниот примерок на Бугати Широн произведен во 500 примероци, а ја носи ознаката 1/1, што практично означува дека е уникат.